последна недела од предизборната кампања. Председателските кандидати продолжуваат со средби со граѓаните и со митинзи во повеќе населени места. Кандидатката за председател на ВМРО-ДПМН Гордана Селяновска-Давкова ја презентираше програмата пред граѓаните на Валандово и Гевгелија, а кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски пред граѓаните на Свети Николе и Велес. Ке се срамат еден ден од сите вас. Ке останат запомнати по нешто што никој пред нив не го направил. Тезата дека никој не бил храбар како господинот Заев или господинот Ковачевски за да ги реши проблемите преку договорите, апсолутно е погрешна. Не. Луѓето не сакале да тргуваат со Македонија. Верувале дека тоа е се што имаат. Овие луѓе се одзедоа, ама не може да ја одземат Македонија. Јас велам не од пепел, туку со вас и со нас повторно ќе се врати. А ние ќе го зајакнеме, независното судство или ќе го возобновиме подобро е независното судство. Кога ви прашуваме што би смениле во тој дел? Се надевам не би смениле ништо во делот на македонскиот идентитет и јазик. И во делот на македонското име и код, што би промениле и какви се тие подобри договори кои вам би ви биле по волја? Знаете што одговараат? Дека имаат план Б, но тој план ќе ни го кажат ден после изборите. Вели на 9 мај ќе ви кажеме, а имаме голем план, некаков мистериозен план со кој ќе ги подобрат тие договори и ќе не внесат на брза пруга во Европската Унија. Драги пријатели, тоа не може да помине кај деца од предшколска возраст. Немојте да им верувате на тие сејачи на политичка магла, бидејќи ова се најдобрите можни договори со кои го сачувавме македонското достоинство и ја ставивме државата на пат кон развиениот свет и развиена Европа. Градоначалничката на град Скопје Данила Арсовска на пресконференција праша врз основа на кој проект е продолжена реконструкцијата на универзална сала. Рече и дека градот воопшто не бил информиран за отпочнување на градежните активности пред да се случи пожарот изминатата недела. Зошто ако осознала Министерката за култура за пожарот пред 9 часот, истото не го пријавила? Зошто ако работниците и инженерката на фирмата Универзал Балкан се обидувале да го гаснат пожарот и откако не го локализирале, дозволиле истиот да се прошери, не пријавиле ниту побарале помош од противпожарната бригада на град Скопје, каде многу подоцна, дури во 9 часот и 50 минути, е пријавен пожарот од страна на случаен минувач. Штрајкот на приватните специализанти продолжи денеска и како што најавуваат ќе трае, додека не видат написмено од владата дека нивните барања ќе бидат прифатени. Ги отфрлуваат наводите на министерот Демири дека штрајкот има политичка заднина. Мотивите за овој штрајк се сите овие колеги позади мене кои што ги бараат основните услови за живот. Срамно е да еден доктор нема здравствено осигурување и мислам дека нема ниена политичка партија која што тоа треба да го да не мотивира за ние да си ги бараме основните човекови права кои што ни се загарантирани со Устав. Јас лично немам ниена книжка од ниена партија, единствена книжка која што јас ја имам дома, тоа е крводарителска. Ги гледавте вестите, имајте убава вечер.